Добро ти е. Така. Ете, денеска од говорницата кажав нешто што е многу важно за ова време, кога вчера, трети беше, чинам, на собраниската седница, овие нелегитимни велепредавници во собранието се дрзнаа да гласаат за промена на вековното име на македонскиот народ. Од Македонија, Република Македонија, се одлучиле да го променат името во Северна Македонија. Со тоа велепредавство, всушност, му објавуваат војна на македонскиот народ. Драги мој македонски народе, да освестиме дека од вчера, 3 декември, оваа нелегитимна власт ни објави војна. Значи, мораме да се припремиме, да застаниме простум во одбрана на сопствената татковина. Значи, нешто денеска и вчера се случува на чудесен начин, луѓето доаѓаат, носат разни пораки, спремност да застанат во заедничката одбрана на Македонија, и со пораки, и со спремност, исто така носат кој колку може храна, пијалоци, чаеви, освежителни пијалоци, јаболка, портокали, кебиња носат, капи дури и така разни предмети. Исто така, нешто што охрабрува, што влева надеж во ова црно време, во ова мрачно време на окупаторската диктатура која наметнува терор врз македонскиот народ со една цел за негово разнебитување, се случува еден феномен кој одамна го чекавме. Сплотување на македонскиот народ, ете, во еден круг околу огнот ослободувачки, кој можеме таму да го видиме. И вчера, и денеска цел ден се појачува надежта за отпор, сплотувањето на македонскиот народ. И ова говори дека македонскиот народ, во отсуство на вистински лидери, самиот ќе се обедини. Самиот почнува да се обединува. Тоа влева надеж на сите нас, тоа го зголемува македонскиот народен отпор. Огнот е запален. Се запали пред Собраниево во ослободената територија за одбрана на својата татковина и од четврток ќе почне да се пали огнот на македонскиот народен отпор низ целата република.